Учениците и наставниците од основното училиште Свети Климент Охридски од Облешево со свечена академија што се одржа во спортската сала на училиштето го одбележаа својот патрон. Преку игра, песна и смеа учениците го покажаа она што научиле и подготвиле за таа пригода. Присутните ги поздрави директорката на училиштето Драгица Николова, која рече дека уште многу ќе се работи и инвестира во училиштето и со тоа ќе се работи на подобрување на амбиентот во училишната установа. По повод патрониот празник на училиштето беше распишан литературен и ликовен конкурс, на кој беа избрани најдобрите творби. За најдобра литературна творба беше избрана на ученичката Тамара Темелкова, второ место Ели Серафимова и Софија Петрова трето место. Од ликовниот конкурс за најдобра творба беше избрана на Давид Ангелов, второ место освои творбата на Давид Арсов и Анастасија Стојанова трето место. По повод патрониот празник беа одиграни и спортски надпревари во фудбал, каде што силите ги одмерија екипите на Основното училиште Климент Охридски од Облешево, Основното училиште Страшо Пинџур од Чешиново и Основното училиште Никола Карев од Кочани.